Денеска прочитав дека огнената група од ДУИ презентирала некои свои барања. Не сакам да ги елаборирам заради тоа што сепак тоа е барање кое што јас само сум го видела преку медиумите. Дали е тоа точно, дали не е точно, не можам да оценам, ниту да навлегувам. Меѓутоа, само сакам да ви кажам дека има фруктација. Јас ви го кажав кој е нашиот мандат, повторно ќе го повторам. Значи, ние нема да излеземе од мандат. Односно, не смеете да разговарате за ова што се шпекулира, дека 20% да треба да биде албански. Кажувам што е речи, мандатот, да. И дека ние во рамките на тој мандат. Ова е многу ригорозно, дека не смееме да дискутираме. Дискусии секогаш се можни, меѓутоа мандатот е тој кој што нас не обврзува со време и со она што значи, зашто е оваа работна група формирана.